Иако е лето, сепак во овој период граѓаните се обезбедуваат со дрва за огрев за зимскиот период. Од Општинската комунална инспекција потсетуваат дека огревните дрва не треба да ги узурпираат јавните површини. За една седмица треба да бидат отстранети и складирани на соодветните места. Огревните дрва, значи, им даваме рок 7 дена да стојат на јавна површина, потоа, значи, граѓаните се должни по рокот од 7 дена да ги исечат, да ги складират во своите дворни места, да не ја узурпираат јавната површина на самата улица или тротоарот каде што живеат. За оние кои ќе го прекршат законот и нема на време да ги приберат од јавните површини огревните дрва, следуваат казни во висина од 3000 денари. Во спротивно, казните се исто така по Законот за јавна чистота и по одлуката за комунален ред 50 евра во денарска противредност. Од Општинската комунална инспекција повторно потсетуваат граѓаните да внимаваат како го одложуваат отпадот и да не создаваат диви депонии. Во спротивно, казните од Законот за јавна чистота се тука.